Градскиот зелен пазар во Кратово наскоро ќе добие нов лик. Со 30 милиони динари заем од Светската банка, општината ќе врши покривање на пазарот. Со тоа ќе се подобрат условите на земјоделците и приватниците кои ги снабдуваат кратовчани и жителите на околните села со намирници. Во општина Кратово ќе извршиме и покривање на зелениот градски пазар, тоа се средства од Светска банка, 30 милиони денари кредит зима општината со која ќе изврши уредување на зелениот градски пазар на кој доаѓаат селани од нашите села, а исто така и од соседните општини, на кои граѓаните во општина Кратово во саботните денови се снабдуваат со сите земјоделски производи. Градоначалникот информираше дека тендерската постапка за избор на изведувач е завршена. Изберена е фирмата која ќе го покрива пазарот, а градежните активности се очекува да отпочнат наскоро.